Учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Зошто не можеме да го препишуваме начинот на работа и распоредот од училницата на онлайн часовите? На децата им е потребна постојана подршка и повратни информации за напредувањето. Воспоставете систем за следење на работата на децата. Јавување по секој исполнет чекор. Праќање на сработеното до врсниците во утврден рок. Подсетување на договорените рокови. Воведете систем за евиденција. Чеклисти за следење за децата. Беџови за секој совладан чекор. Смајли, звездички. Пехар за крај. Објаснете им ги на децата критериумите за следење на успешноста. Самите нека се проценуваат. Следете го напредувањето и праќајте им дополнителни упатства за тоа како би можеле да ја подобрат својата работа. Подучете ги децата како да побараат конкретна помош. Помогнете им на децата да направат своје портфолио.